Вардар и Рајнекар некако судени во последните неколку сезони постојано во групната фаза. Годинава повторно Филип Талевски со Рајнекар во Скопје и повторно против Вардар. Што може да очекуваме и што очекувате вие од овој надпревар утре? Можам да кажам дека стане него како традиција да играат Вардар и Рајнекар Елевен во групи. Така да, како и изминатите надпревари, така и овој очекуваме на тешка утакмица и тешка борба до самиот крај. Поготово што утре е меч на колото и за секој играч е тоа плюс мотив да даде 100% максимум од него. Во првите 3 кола видовме дека Вардар е, можам да кажам дека на едно високо ниво, како и претходните години, и не сме да се потцени. Напротив, ако сакаме тука пред оваа сала, пред оваа публика, како што знаеме дека ги имаат најпеколните навивачи, треба да дадеме 200% од нас за ако сакаме да добиеме некој позитивен резултат. Со потценување и со невлагање доволно мотивирани тука, мислам дека немаме никакви шанси. Него напротив треба да сме со бистри глави и да видиме како ќе не води надпреварата. Очекувавте ли можеби дека Вардар ќе биде на она ниво што го покажа овие први 3 кола со оглед на толку ракометари кои што заминаа од екипата ова лето? Па никој не очекуваше, искрено да кажеме, цела Европа мислеше дека Вардар ќе падне оваа година, но можам да кажам дека главната постава остана иста, само има промена наместо Циндрич, тука е Скубе, каде што слични се задачите на двата средни бека, така да тука го имаат и Караджич и едноставно покажа Вардар дека не сме да се потцени. Од почеток екипите што го потценија видеа дека сгрешија и европскиот шампион изгуби од Вардар и Веспрем, каде што се фаворити за повторно на Final Four, така да Вардар е многу опасна екипа и мислам дека нивните амбиции се повторно додат на тој Final Four. Рајнекар сезонава повторно со многу надпревари во краток период. Вчера игравте надпревар во Германија, денеска овде тренинг, утре повторно надпревар во Скопје. Како сте задоволни од онаа форма која што ја покажува екипата од почетокот на сезоната, бидејќи има постојано патување? Точно така, имавме некои мали повреди, ете Илија Бутовиќ се повреди во старт на сезоната, така да тоа е малце хендикеп за нас. И тоа е таква е лигата во Германија, каде што има премногу утакмици, премногу екипи се во неа и постојано има патувања, каде што играчите на моменти се премногу уморни, но мора да бидат сконцентрирани. Вчера исто така игравме, но во последниот период не сме, да кажам, на едно повисоко ниво, каде што 2-3 кола во Бундеслигата се мачиме до самиот крај за да победиме. Вчера исто едноставно утакмицата цело време губевме, на крај направивме пресврт, каде што гостинската екипа погреши и ние го искористивме тоа, но ако не се случат тие грешки, можевме и да загубиме, така да треба да размислиме пред овој надпревар, каде што треба, ако сакаме, како што кажав, ако сакаме да имаме позитивен резултат, треба да бидеме со бистри глави. Целата македонска јавност го чекаше оној надпревар вчера, да го видиме Филип Талевски во играч кој што го решава надпреварот и кој што му помага на Рајнекар да дојде до победата. Некако тренерот на почеток на сезоната ве остави во втор план, но се виде дека треба да биде Филип Талевски на терен. Дали е тоа најава дека и утре овде ќе го видиме во Скопје во поставата, односно во оние 7 кои што ќе тренат против Вардар? Па искрено, вчерашната утакмица можам да кажам дека е најдобра утакмица во дресот на Рајнекар Елевен за мене. И вчера шансата што ја добив, гледав да искористам на еден маестрален начин и тоа ми успеа, каде што направивме пресврт со мојата екипа во последните 20 минути. Се надевам дека утре ќе заиграм пред оваа сала, каде што имам посебна мотивација да играм пред домашна публика, можам да кажам. Сепак сум македонец и ја сакам Македонија, така да сега ќе бидам против нив, но чест ќе ми биде да играм против Вардар. Благодарам многу и секако многу успеси и понатаму во текот на сезоната, бидејќи ве чекаат многу надпревари. Фала многу.